Почитувани македонци, повторно со вас за дочекот на новата 2016 година. Група Молика и единствената Анета Мицевска, кои одбележуваат 20 години постоење. Како прво не, Анета е, каде? Забавата ќе се одржи во Црквата Свети Климент Охридски во Торонто, која слави 50 години постоење. Бидете и вие дел од најголемата македонска забава на 31 декември. Резервации и карти на телефонот 416421-7451. Ей, абе, дечки, абе, турнете малце не паливаде. Ото позадеје.